повторно предложуваме еден здрав рецепт, оброк кој што може да си го направите и да уживате со оглед на тоа што ни доаѓа пролета, а секогаш во пролет треба да направиме една промена можеби на нашето мени, да се прилагодиме на новата сезона, на новото годишно време и да уживаме во пролетните рецепти. Такво нешто ќе ни подготви и денеска во нашата кујна, нашата Бојка Динава Јовановска, која што е денес со нас во утринска на Тилма. Бојка, добро ни дојде. Добро ве најдов, Ивана. Благодарам кој секогаш на поканата. Не сме се виделе одамна. Да, не сме се виделе подолго време. Да. Како се приближуваме кон пролета, бидејќи нели овој месец и ни го носи тоа годишно време, некако можеби ете излегуваме од тој зимски период во кој и малку посклонни на помрсна храна и она кое што нели практично е и добро дојдено за во тој период, но сега сакаме малку да се, нели, да се спремаме пополека. Да, да се прилагодиме. Да. Има време до летото, но пролет е убаво време кога што имаме сезонско овошје, зеленчук и можност со тоа да направиме различни рецепти. Па јас мислам дека и ова кое што денеска го имаме од тебе, кој ќе го представиме за кратко на гледачите, е нешто што исто така може да го вклопиме во следниот период. Да, секако сега, како што кажате, доаѓа летото и се повеќе се наближуваме, се уште рано се спремаме за бикини. Да. Мислам, јас се спремам, не знам. Ти секако не оди преку ноќ тоа така. Ти секако си спремна, морам да те пофалам, се по овој побови изгледаш. Благодарам. Ја разговараме после дали здраво се храниш или гладуваш, ќе видиме. Се трудам. Да, се труди добро. Значи, ете, во пресред на топлите денови, да кажам, пролетните денови, решив да споделам еден рецепт на сито милените наши макарони. Овој пат земав интегрални, нели? Секој нутриционист, нели? Протежира да се јадат интегрални. Меѓутоа, секој вид на макарони, ако се направи со правилна комбинација, нема да имаме никаков проблем. Нели? Тука има и безглутенски, за оние кои што не смеат да користат глутен. Овие се интегрални макарони. Значи, решив да направам еден сос или може да биде и намас, може да биде сос, прелив, или да речеме вид на майонез од индиски ореви. Да, индиски ореви кои што идете и во последно време во таков состав, односно во комбинација, или да се направи како намас и майонез, како што и сме имале во минатото прилики да видиме, е доста актуелен. Да. И се препорачува заради тоа што не пренасочува од класичниот намас или майонез, кон она кое што е здраво, а сепак некако е слично на тој вкус и кога ќе се направи една таква комбинација, тоа што е добитна комбинација, како велиме во исхраната или за самиот оброк. Ќе го направиме ние тоа тука, со оглед на тоа што се неколку работи, ќе биде доста практично и брзо и тоа е точно, да. Тоа што брзо, се бара. Да речеме за 5-6 минути намазот е готов, макароните им треба да речеме минимум 6-7 минути да се сварат. Да. И ете, спремен е ручекот со намаз, секако свежа салата моментално немаме тука, да направиме како прилог, меѓутоа се знае дека без свежа салата не смее да се седне на софра ако сакаме да имаме добра линија. Така е, на нашата трпа за тоа мора да го има, а добро рече макароните и за возрастните и за децата се секогаш омилена храна и секогаш најдостапно нешто, најдостапно, најбрзо можеш и за гости и за сам себе да се изготвиш, меѓутоа сепак потенцирам дека што повеќе да имаме свежа храна во однос на сепак макароните, се е тесто, брашно, се знае да се поправи, да се издебели, ако сега го јадеме ние со сирење, со јогурт, па после не знам што нешто друго јадеме, вака ќе си јадеме макарони со здрав прелив, со една свежа салата, колку и да изедеме на свежата салата, ензимите од салатата ќе ни го дадат тоа што ни е потребно и ќе ни дадат линијата. Така, е после да малку јагли хидрати, ама и тоа умерено така. Да, да. Кога зборуваме за тие Ние да се зборуваме, да почнам да си ставам. Да, и сега можеме да го направиме на намазот, да кажеме дека овие индиски ореви се откиснати во вода од претходно, нели? Да, тоа е... преку ног, браво, тоа ќе заборам да го кажам. Вчера ги ставив околу 19 часот, доса бајле, покиснаа убаво, за да може да се живи непечени и несолени. Прво ја земав дома солени, меѓутоа не ми испадна и така си ги изгрицкав. Па земав други, за да ги покиснам и сега се надевам дека ќе ми успее. Да, со оглед на тоа што е добро мора да се набавени. Пошто тие печените со сол више се обработени и нема да може намазот, најверојатно да ни успее да биде... Така, значи, иако може би на почеток ќе помислиме дека може би и солените се доволно добри за да може да се направи во намаз, значи тука да не се прелажеме во тој во тој дел, ќе си ставиме малку сол подоцна откако ќе се направи намазот. Значи, добро е да биде значи непечени и несолени и ставаме нели во вода, остојуваат една ноќ. Да. Сега ги цедиме и сега си ставаме што си сакаме. На пример, еве може да ставиме сега еве ставаме сенф.
Си ставаме Макдоналдс за да се добиеш меки, ставаме водичка, малку сол и доволно. Меѓутоа може да се стави маслинка, може да се стави печурка, шампињонка свежа, може да се издинста па да се стави, може и жива да се стави. Беби спанек земав за декорација, меѓутоа можеме да ставиме и тука, значи да, не работи имагинацијата, да. Да. По избор, и за кој вкус може би сакаме дополнително да. Да го. Сега пошто го правам, нели, да речеме за сите на сенци само за себе, ќе внимавам со сенфот, инаку јас сум љубител на сенф. А сенфот е специфичен и не сам не многу сте љубители на сенфот. Да, ама сепак голема количината на се повеќе така. На. Да. На овие Макдоналдс ќе доста. Да. Може примери маслинки нели да си ги сецкаме меѓутоа таа потоа може да ставиме сега солце малце. А маслинките нас не се сега за подоцна за декорација. Во, да, и шири домаќињата за декорација, беби спанакет. Добро. Јас сум тука нели подготвена. Сега вака не се става сол со лажичка, мај во интересно времето да не е брзам, сега ќе ставам водичка и ќе пробам малце по малце кај вас, вака мислам првпат пробувам со вакви ореви да го направам. Се надевам дека ќе ни успее. Да. Мислам дека може да биде и кремасто, а можеме да направиме и потечно. Зависи кој како сака со макароните да се граде. Опа. Да. Веројатно со макароните за да може да се измеша и да, да. Нели, да биде како што треба, да. Би требало да биде малку потечно, ама ќе пробаме сега ќе видиме. Се надевам ако не успее нема да ми замерите. Ќе си ги зедеме така макароните. Нема за што не успеам. Ама еве да се добива една на круг. Одлично. Си бара уште водичка да ставиме. Да, само да видиме. Добро, па тоа се дозира и веројатно да. Многу од некои што ќе сакаат ета да се го подготват дома. Веќе имаме веќе намаз за на лепче пример. Така е, да. А ако и сега што сакаме за макароните, да. Оф, ќе си ставам од мојата водичка. Може многу малку и да, мислам, да пробаме да не ни се направи тем патечно. Ќе да. Го добиеме тоа кое што ни треба. Јас да ги сецкам овие на коцки како што да. Договоривме. Тука имаме значи сирење и кашкавал. Вегански сирење и кашкавал. Мислам дека е добро. Сега немавме е лепче, меѓутоа можевме два вида на дужинки да направиме. Да, но добро е за тоа даваме како предлог ете вака само усно, дека може да се комбинира, што верувам дека да. Дел од нашите гледачи тоа и го прават и го знаат, па така кој како сака и милува може да се го направи. Јас го направив по моја мерка, може да забележи камерата, сакам да биде по густичко. Пошто може и да се биде потечно, зависи. Ја сега да не бучиме многу сред емисија. Си пусти она класична комбинација, ако зборуваме веќе за тестенини, кога подготвуваме или како велиме, ако им правиме и на нашите деца. И таа класична е, како што испомена ти, макарони со сирење. Јогурче, тоа е омилено, морам да признам. И тука може да се додаде и кетчап, да. Што не е толку нели поželно. Ја препорачувам или домашен кетчап, домашна салца. Има разни производи здрави што се продаваат, сега не сакам нели да ги напоменувам нормално, меѓутоа што по-здраво, тоа по-квалитетно, тоа по-добро. Еве, мислам дека е доволно сега вака да види камерата, па после другото ќе го може да го ставиме. Овие идејата беше да ги сецкаме на коцки за да си декорираме, да. Денеска споменавме дека покрај тоа што ќе го представиме овој нов рецепт, кој што ги имаме освежителен и верувам по вкус на мене и на Марко и на останатата екипа која што е тука. Како мириса, знаеш, Марко? И на нашите гледачи веројатно исто така како еден добре дојден предлог може би и за ово неделно мени. Ќе споменеме и уште нешто што е важно, а за денешниот ден треба да се каже, а тоа е... Големувањето на телесната тежина или прекомерната тежина, така наречена состојба во медицината, гојазност, да. Која што, ете, ние имавме денешна наша утренска тема, во која што зборувавме токму за тоа колку во светот, светската популација ја има за жал оваа состојба и како против тоа и логично и нормално она кое што го знаеме е дека храната која што ја внесуваме влијае на тоа, но и физичката активност која што доколку ја немаме исто предизвикува зголемување на килажата. Нутриционистите се еден важен дел од сетот тоа кога зборуваме за свесноста, за тоа како и на кој начин треба да се едуцира особено младата популација за да се намали бројката на гојазни луѓе, особено деца, како што за жал имаме во овие години. Да, тоа е мојата омилена тема. Значи, јас сум човек што која готви не може да збори, затоа не сум уфодена, затоа сакам да се насочам сериозно кон
темата гојазност. За жал, омилена тема во смисла дека сакам да помогнам стварно на многу луѓе. Значи, дебелината, гојазноста, вишокот на килограми е стварно болест, да кажеме во наводници болест, која што предизвикува многу големи проблеми од новороденче, да кажам, кога ќе почне да се храни со секакви нели напитоци, додатоци кои што не се дозволени, кои што качуваат многу повеќе килажа во однос на тоа што треба едно новороденче да со мајчино млеко, да, што качува нели неколку по неколку грама, кило до две. Многу треба да се внимава, поготово кај малите деца, да се освестат луѓето, да се подигне свеста за внимавањето, затоа што после кога ќе дојдат болестите, после тоа веќе е доцна. Значи да се внимава што јадат, како живеат, на кој начин живеат, дали редовно сонуваат, редовно спијат, дали имаат добар сон, дали вежбаат и најважно све што конзумираат. Дали се во школа, дали градинка, дали дома. Значи јас лично како мајка имам многу пати прашано во градинката и си има мени, си е покажано мени. Тоа е стварно одлично, 99% е здраво и сум многу благодарна на тоа што детето му е учил таква градинка. Воите деца и здраво и правилно се хранат. Мора да се внимава да бидат свесни родителите дека стварно дебелината е болест. Така и да и важно е точно какво е менито во градинките, затоа што скоро и половина од една децата кога поминуваат таму со појадок, ужина, ручек и повторно ужина, да, значи еден дел од денот каде што се конзумира. Како кажете им се како мајки така, таму. Да, да. Ги хранат, спијат, јадат, да, ужинка имаат. Да. И квалитетот на храната е особено, да, важен и начинот на кој што нели тоа ќе се подготви, а потоа и нели да го засакаат децата бидејќи таа љубов кон храната и кон вкусовите се создава токму после раѓањето. Малино, да. Да. А тука е многу важно и доењето и она која што и Светската здравствена организација го нели акцентира, тоа е дека детето треба да нели во тие първи месеци па и година до две биде на мајчино млеко, доколку е секако што доколку не може има нутриционисти кои што ќе ве суваат, значи па ќе ве советуваат, нутриционистите се оние кои што ќе ве советуваат за исхрана, а не докторите, морам да бидам искрена, значи секој кој што има проблем што сака поврзано со исхраната, со нутриционизмот, да се обрати исклучиво на нутриционист, а сето друго што си е, нели, медицински, да се обратат кај докторите, да, нели, секој да се знае, да се го штоветува. Поврзаноста помеѓу прекомерната тежина и останати хронични заболувања или други заболувања е исто така голема. Се има свој што ќе помогне на таа особа да се... Консултација или со нутриционист и со доктор. Така. Значи ги ставивме макароните, ги сервиравме во чинија, намазот ни е готов. И сега може да ги сецкаш исто, имаш таму простор да ги сецкаш. Ти ќе ни останам тука на даската или сакаш да ставиме и во макароните? Ке декорираме, да. Да те пратам во замислата и во визијата за тоа како треба да изгледа на крај. Со раце, вака, пардон, домакински, да си се... Да. Да си се скинат, меѓутоа можеме вака и овие лифчиња од страна. Преливот е, кажавме како го направивме, значи многу е битно да кажам за индиските ореви, да, дека се имаат голем број на антиоксиданти како и доматот, затоа и ги донесов заедно. Со сите оние кои што имаат диабет тип 2 слободно може да ги користат индиските ореви бидејќи помага при легувањето на болеста. Држење во нормала на шекерот, намалување на холестерол, на триглицериди, значи се сите оние кои што имаат проблем со крвната слика слободно може да ги користат, да користат овој намаз и самите тие, но меѓутоа не повеќе од 30 грама во денот. Значи ни една јатка, тука има мерка. Да, ни една јатка, ни една семка не смее да се премине затоа што може да ти создаде проблеми, значи не е нешто што ќе се јаде цел ден, како на времето што сме јадале сончогле, тако се секаваш. Сепак и тоа штетно може да наштети на желудникот, може да направи проблем. Треба да биде умерено. Да, да. Да, си има своја доза и количина колку и на кој начин треба да се конзумира, така што и за индиските ореви пак особено, нели, се препорачува да биде тоа одредена грамажа во денот. Дали има луѓе кои што поточно одредена категорија на луѓе кои што можеби од X причини не би можеле да оние кои што се, кои што имаат проблеми со алергија, треба секој јаткасти плодови да ги одбегнуваат, да одбегнуваат цитрусни овошја, значи оние кои што имаат проблеми со алергија, треба да сепак да се консултираат за да ги конзумираат. Во главно нема никаков проблем и оние кои што се болни од срце, многу се добри за срцето, како и доматите, така и индиските ореви, како што рековме регулираат крвна слика. Доматите се богати со растителни влакна, индиските ореви исто така го помагаат варењето, работата на дигестивниот тракт. Значи слободно може и деца да се го користат. Так. Секако во нормални
во одредени количини, да не се претерува. Исто го спомнам и тек на сега и наут од намазот хумус кој што го јадем, mm-hmm. исто него не треба да се претерува, затоа што може да направи проблем на столицата, да направи проблем, да направи подуеност на стомак. Значи, се што е здраво, треба да се внимава. Да, сепак да биде умерено, како да, видиме, нели балансот е особено важен за било кој за било што и да правиме, односно било што точно, и да јадеме, точно, треба да, да, мора да биде да се внимава. И колку јадеме и што јадеме и на кој начин нели го правиме тоа. Точно, да. И она кое што е всушност и наша цел од старт на нашата кујна во утринска на Телма е нели да се едуцираме, да ете слушнеме препораки кои што ги имаат, да ги кажат нутриционистите со оглед на нели не целокупното нивно образование да. И искуство, но искуството во пракса со луѓето е особено важно, бидејќи преку различни искуства можеме да дознаеме што е она кое што, нели, и какви резултати има и зашто би требало да биде така или не. Ако зборуваме за твоето лично искуство со оние кои што се консултираат, оние кои што знаат и те следат, имаш и отворени твои вклучувања на социјалните мрежи, потоа на Facebook и таму на некој начин може да ги добијат информациите, одговорите и советите, да. Што е она кое што е еве да речеме поголем предизвик за многу ми на кога е храната во прашање. Значи, баш и претходно ти спомнав, најчесто луѓето ме прашуваат што после оваа диета, ете така, ќе го кажам, така кажуваш, што после оваа и диета. Јас викам прво, ова не е диета, ова е едноставно начин на здраво живење, стил на живот кој што ќе ти го промени животот на подобро во однос на исхрана, во однос на добар сон, на намален стрес, намален анксиозност, намалени панични напади, значи сето тоа е поврзано со, да речеме, од 80% од нашето тело. Се тоа што внесуваш ти влијае на мозокот. Мозокот е центарот на нашето тело. Да. Ако на мозокот ние му даваме неубави сигнали, ако внесуваме во телото нездрава храна, сето тоа се поврзува, му дава лоши сигнали и тука се случуваат сите болести. И јас ќе кажам, значи ова е начин на живот. Ти кога ќе промениш начинот на живот, кога ги научиш основните правила на исхраната за целиот живот и кога ќе бидеме повозрасни и пензионери, и внуци, и правнуци да си дочекаме, како викаат оние на планина што живеат до 101 и до повеќе години. Да, они се со кромица, лепчиство, па една чашка ракија. Сепак си има висината удел, меѓутоа дај колку можеме ние во ова загадено општество да успееме да се допринесеме за нашето здравје. Значи, основните правила да се научат ден без овошје, без вода, без салата, да не почне. Цел живот да се знаат тие три основни правила. Да се внимава, затоа што многу е битно што внесуваме, како јадеме, битно е дали ни е редовно столицата, битно е дали редовно спиеме, дали редовно вежбаме. Дали се дружиме со позитивни луѓе? Битно, дали имаме свежа салата со ручекот? Да, секогаш тоа да, што водата количински да се пие, значи мора да се внимава триглицериди, холестерол, шеќер, железо, се тоа да не е во нормал. А како се средуваат железо сите со пример за денешниот рецепт, макароните со индиските ореви кои што стварно ќе им бидат во прилог на сите. Да. Убаво ти си декорираш, јас се спорам, ги сменивме улогите, ако нема врска. Па добро, тоа ние почесто го правиме. Да. Имам друга замисла, меѓутоа немаме многу време и за другата чинија да декорираме. Да. Тоа ќе го направиме отпосле, но верувам дека ова е доволно за да се види ефектот на онаа кој што значи, пак ќе кажам, на кратко само, ќе ми каже некој ќе се поправам од банана. Кој се поправил од банана? Никој не се поправил од макарони, никој не се поправил од месо. Значи, месото не е забрането. Меѓутоа, треба да се знае што, кога, во кои количини се јаде и во какви количини и која комбинација се јаде. Значи, со ова денеска што ти ќе го изедеш, што ти го спремив, ти ќе се држиш на линија, нема да качиш ни едно кило. Зошто? Затоа што ќе имаш свеж зеленчук. Еве, ова е малце, меѓутоа сепак. Да. Еве, со едно чиниче доволно ти со овие шири домаќиња да ги зедеш и ќе си внесеш антиоксиданти, ќе си внесеш витамин С или копен и све што ти е потребно. Железото да не забораваме успанакот и ти веќе денеска имаш цел оброк, меѓутоа сепак битно се веле што си внела. Така е, значи треба да се ете сменат ако има потреба и она кое што знаеме дека може би лошо ни влијае на навиките и како што видиме тоа да стане начин на живот, а не што потоа од како ќе имаме некоја промена во исхраната и да не тоа што потоа. Да, и да не тргнуваме да. Помислата само за намалување на килограмите, туку за првенствено за здравјето, па потоа и секој се дојде на свое место. Бојка, благодарам за твоето гостување денеска, покрај тоа што ете имаш уврски и со дечињата и со работата и со сите она кои што ти е дел од секојдневието, успеваш да најдеш време и да бидеш со нас, па да прикажеме вака од време на време вкусен и здрав рецепт и да споделиме и по некоја информација добро дојдена за да ете можеме токму тоа да го направиме, да ги промениме навиките и се разбира да живееме и да се храниме здраво.